Една година од апсењата за собраниските настани од 27 април. По повод овој настан кој опозицијата го нарече конструиран процес за измислен тероризам, во среда во МРДПМН ќе излезе на улица. Символично на истиот ден, една година подоцна ќе започне и новиот циклус на антивладини протести. Во меѓувреме, според последниот извештај на Хелсиншки комитет, притворените за 27 април биле целосно оставени без храна и вода и по неколку денови, а имало и други повреди на постапката и на правата на обвинетите. Според извештајот, забележан бил и нехуман третман поради тоа што рочиштата траја и по 12 часа. За нечовечки третман предходно реагира и од коалицијата Сите за правично судење, но и адвокатите на притворените. Сметам дека се повредило правото на одбраната, бидејќи според членот 70 од законот за кривична постапка, на секој обвинет му е загарантирано правото да има доволно време и можности за подготвување на својата одбрана, и ваквото право е конвенциско загарантирано. По вчерашниот неуспешен обид да се состане телото за помирување, се очекува оваа недела членовите со испеглани ставови да седнат на маса и конечно да разговараат за прашањето за кое јавноста очекува одговори, односно нов закон за амнестија. Јас очекувам дека пратениците од ВМРО-ДПМН ќе се вклучат во овој процес. Искрено се надевам. Од СДСМ очекуваат состаноците на телото да се одвиваат според однапред утврдена динамика.